Вечерва на градскиот плоштад Гоце Делчев почнува музичката кулминација на Струмица Опен Фестивал. Фестивалските збиднувања од сцената кај Чешмичката се префрлаат на главната сцена, каде што ќе настапат голем број македонски и балкански ѕвезди. Продолжуваме последните три фестивалски вечери од 10-те недели фестивал Струмица Опен со музичките концерти на балканските и македонските ѕвезди, меѓу кои се Желјко Јоксимовиќ, Јупитер и Никад не е касно, Дарио, Бени и Нонстоп, Гери Никол, Северина. В недела овогодишното издание на Струмица Опен ќе го затворат Ту Бона, Мирза Селимовиќ и Биело Дугме. Организаторите очекуваат да се повтори минатогодишната рекордна посетеност на фестивалот. Имаме некој тренд секоја година да очекуваме сѐ повеќе и повеќе гости. Ланското издание беше најмасовното досега и сум убедена дека и годинава ќе го надминеме, нели, очекуваниот број, барем тоа што се случи лани, таа посетеност, значи, капацитетите хотелски веќе се полни, ги сместивме и нашите гости, ги распоредивме секаде, така што мислам дека ќе биде овој град овие 10 дена многу, многу полн и ќе се ужива. Од Струмица Опен додаваат дека заедно со надлежните институции ги презеле сите неопходни мерки за успешна организација на овој најмасовен културно-забавен настан во Струмица. За догодина најавуваат новитети, како што велат и ги имаат во секое издание досега.